Последните неколку дена слушаме и гледаме како советниците од ВМРО-ДПМНЕ мака мачат да го одбранат Владимир Талевски од обвинението за криминал тежок 360.000 евра. Битолчани ги прашуваат овие советници дали го бранат Талевски за стадионот што го направи, дали можеби го бранат за офицерскиот дом што го реновира, или можеби за фонтаната пред музеот што ја руши, или го бранат пак за незнајно потрошени 250 милиони евра пари на битолчани. Вие од ВМРО-ДПМНЕ треба да разберете дека ова што ви се случува не е сон. Владимир Талевски ви е реалност, Владимир Талевски ви е камен околу вратот и ве трга надолу и вас, и вашата партија, но пред сѐ ја уништува Битола. И вие тоа го дозволувате, но битолчани нема да ви простат и заборават. Сите вие што го браните Талевски, за битолчани сте и ќе бидете исти како него. ЛДП бара од чесните членови на ВМРО-ДПМНЕ, значи не од оние што го бранат Талевски сега, да им се извинат на битолчани што ВМРО-ДПМНЕ 11 години го поддржува Талевски. Владимир Талевски е единствениот политичар кој што беше спомнат во бомбите, поврзан со индиции за сторен одреден криминал, а не си поднесе оставка. Сите други тоа го направија. Затоа ЛДП бара Талевски, човекот кој што е во куќен притвор, веднаш да си поднесе оставка, со цел да го тргни срамот кој што му го нанесе на општина Битола. Доколку Талевски не поднесе оставка, советниците од ЛДП на следната седница на Советот на општина Битола ќе побараме Советот да изгласа препорака со која што на Талевски ќе му се препорача да си поднесе оставка, со што Советот, како орган на општината, ќе се огради од обвинението за криминал тежок 360.000 евра.